Гевгелија се прости од планинарот со нескротлив дух Георги Петков, кој што почина искачувајќи го Монт Еверест. Вчера попладне неговите посмртни останки се погребани на гробиштата во родното Стојаково. Телото на Петков пристигна пред два дена од Непал преку Катар на аеродромот во Скопје, каде што го презедоа членови на неговото семејство. Предпладнето пред погребот, колегите од Општа болница Гевгелија одржаа комеморативна седница, на која што зборуваа за тридецениското професионално и приватно искуство со доктор Петков. Познатиот гевгелиски лекар, специјалист инфектолог и страстен планинар, не успеа да биде шестиот Македонец кој го освоил Монт Еверест, највисокиот врв во светот. Неговото срце престана да чука на висина од 7200 метри надморска височина. Според агенцијата Франс Прес, тој колабирал пред кампот 3 на непалската страна на врвот. Неговите сограѓани останаа во шок по веста дека Петков не успеал да се искачи на походот на кој што тргнал на 24 март. Телевизија Нова 12 го следеше неговото патување кон височините и во други моменти. Така беше и овој пат кога го испративме на 24 март од овде, од Гевгелија, за Непал. Следевме сѐ она што се случуваше овие изминативе 60-тина дена, бидејќи експедицијата требаше да трае до крајот на мај. Кога заминуваше, кажа дека ќе одат на врвот или на почетокот на мај или на крајот на мај. Доктор Петков бил дел од експедицијата предводена од британскиот планинар и лидер за комерцијална експедиција Тим Мосејдеј. Според медиумите, гевгелискиот планинар е четврт починат оваа пролет при обид да го искачи Монт Еверест.